Тиквичките се една од најздравите летни намирници кои можеме да ги приготвиме на 100 начини. Хранливи се и здрави и едни од ретките кои можете во целост да ги искористите. Од овој период па понатаму започнуваат нивните 5 минути на тезгите, но и во кујните на огромниот процент од граѓаните. Си купам тиквички и овај пат ефтинка биде и ќе си ја јадам како што јас знам. Сакам пунетка, сакам испрженка, сакам како сакам, така. А, пунам ги тиквите, купувам тикви, нормално е тоа. Пржам ги, што друго да кажам? У друго јадење додаток ставаш. За пржење повише. Освен што се превкусни, тие во овој дел од годината не се прескапи и се достапни за сите. Моментално тиквата е 25 денари од парче. Бараат. Значи, тиквата е тржена сега во овој период. Освен досегашните, за тиквичките убави зборови има уште, а најважно е следното. Освен што не се многу калорични, тиквичките поволно влијаат на човековиот организам. Тиквицата може да придонесе за лекување на астма или силни противвоспалителни својства. Помага во спречување на параден троза, но се користи и во борбата против други воспаленија. Заради високиот процент на манган, тиквиците поволно делуваат на сите функции на организмот. Покрај тиквиците, вистинско откритие може да бидат и нивните цветови, кои се многу деликатни и посебни. Градскиот пазар во Штип денес изобилуваше со производи, а најбараните беа по следниве цени. Домат 80, краставица 50, пипер 120, тиквичка од 20 до 25, спанак 50, јагода 100, лимон 80, банана 75, портокал и кива по 50 денари за килограм.